Преработувачите на месо и преработки од месо очекуваат државата дополнително да ги намали тарифите за увоз на замрзнато месо. Најголемиот производител на сувомеснати производи во Источна Македонија, МИК Свети Николе, лани увезол 1500 тони замрзнато месо, од кои ослободување добил само за околу 400 тони. Остатокот од 1100 тони бил платен по редовна царинска тарифа. Подготвени сме тоа да го побараме да биде уште попроширено со други тарифни броеви, со цел да што е можно повеќе се бориме со увозните производи од соседството и од европските земји. Сепак, иако делумно намалена царината, истата беше причина за зголемување на производството на сувомеснати производи и на извозот. Производството во овие комбинати е покачено за 6,64%, а она што е многу добро, од земја увозник, Македонија полека станува земја извозник на сувомеснати производи и извозот од производствените капацитети на Македонија во другите земји е зголемен 41,79%. Инаку, царината пред воведување на мерката била помеѓу 19 и 35%. Истата е продолжена за до 30 јуни. Се работи за мерка за која што навистина одржавме многу средби со сите чинители во целокупниот сектор, се со цел да изградиме уверување дека истата ќе даде соодветен резултат. Резултатите се повеќе од задоволителни и во вистински правец. Во 2018 година се извезени 2900 тони сувомеснати производи, а 2017 извозот бил 2000 тони, што е пораст од 41,7%. Од друга страна, увозот лани изнесувал 6000 тони, додека во 2017 бил 6700 тони, што е намалување за 10,4%.